Во изминатото деноноќие дојде до стабилизирање на нивото на водата во Брегалница, со што привремено е намалена заканата од оштетување на насипот кај селото Прибачево и од ново однесување на земјоделското земјиште. По увидот што го направиле надлежните од Дирекцијата за заштита и спасување и од Центарот за управување со кризи, заклучено е дека во моментот состојбата не е алармантна, но потребно е да се направи санација на оштетувањата на речниот брег. Обврската за тоа му се префрла на водостопанското претпријатие, односно на неговата подружница Брегалница во Кочани. Оттаму ќе мораат да се ангажираат кај државните институции и органи за да обезбедат дополнителни количини нафта за механизацијата што ќе се ангажира околу повторното насипување земја и песок кај сепарацијата во близина на Прибачево. Од локалната самоуправа на општина Кочани рекоа дека нивна оценка е оти нема потреба од ангажирање на кризниот штаб, затоа што состојбата е стабилизирана и немало опасност од поплавување на селото и стопанските објекти во близина. Од водостопанската подружница Брегалница потврдија дека мерењата од изутрината покажале опаѓање на дотокот во акумулацијата Калиманци, која сѐ уште се прелева преку ободниот ѕид. Тоа значи дека водостојот во коритото на Брегалница нема зголемување во однос на претходните два дена, а доколку во наредниот период не паднат нови врнежи од дожд, реката ќе се повлече во своето корито. Сепак признаваат дека им останува обврската за санирање на насипот и спречување на евентуални поплави и оштетување на земјоделското земјиште и на куќите во Прибачево. Затоа очекуваат позитивен одговор од државните институции на барањето за дополнителни количини нафта, за да можат градежните машини што побрзо да започнат со работа и расчистување на настанатата штета.